Здраво на сите, моето име е Анде Јанков, а повеќето од вас ме знаат како автор на романот Едно лето на Криток пред неколку години. Денес сум тука за да ви го претставам мојот втор роман, Виенски гамбит, кој што деновиве излезе од печат во издание на издавачката куќа Антолог од Скопје. Се работи за една крими трилер приказна, чие дејствие се одвива во неодоливата Виена, а протагонисти се македонски ликови. Според реакциите на првичните читатели, тоа е еден интригантен, тензичен и интересен роман кој ве држи во неизвесност сѐ до последната страница. Се надевам дека ќе уживате во читањето на оваа книга, исто толку колку што јас уживав додека ја пишував истата. Со оглед на ситуацијата во која се наоѓаме сите ние овие денови, би ве повикал да од дома се закачите на веб страницата на издавачката куќа Антолог или едноставно ја посетите Facebook страницата Антолог Книжевен центар, каде што ќе добиете повеќе информации за самиот роман. Би сакал топло да ве поздравам, да ви посакам да останете во добро здравје во вашите домови заедно со вашите најблиски и да се изолирате со книга, по можност со Виенски гамбит. Поздрав!